Волкот. Чита Александар Станојков. Некое време шетал волкот низ една низија по лов. Овде-онде шетајќу, сопрвот и нашол два брава кај си паселе едно до друго. „Ха, сега, брави, ќе ве јадам“, му рекол волкот, „и двата.“ „Е, ќе не јадиш, волчко“, му рекле бравите, „туку знаиш што ќе те молиме? За сега барем едниот да не јадиш, оти двата сме ти многу. Едниот од нас нека ти остане за утре, оти поеќе дни се од колбаси“, што рекле луѓето. „Да, оваа молба што ти ја правиме, треба да ни ја послушаш, ами што ќе речеш?“ Оти за да не јадат луѓето, „Ама лели ти не најде барем, ти јади не, оти стопанот не остаел, ич не побаруват. Барем ти зеј не и на стопанот нека му останат рогоите, нека му е уѓе. Ама еве што ќе те молиме. Едниот денеска да не изеиш, а другиот утре. Сега знаеш како ти велиме ние? Еве како. Ти ќе застаниш онде на рамницата и ние ќе појдеме од стотина чекори с краја, едниот однесно, а другиот одлево, и ќе ти се загниме силно да трчаме кај тебе. Кој побрго ќе дојде до тебе, тој да остане за утре да го јадиш, а кој ќе остане попосле, сега да си го изеиш. Што велиш, волчко? А? Кандисуваш вака, лели е тарно, а? Ај застани сега за да трчаме.“ „Тарно“, му рече волкот, „да застанам, нека ми се стори, ќе ја отпеќит.“ Седна волкот на реченото место и фати да си острит забите за да јадит од брав месо. Отидоа бравите, едниот од едната, а другиот од другата, и веднаш кога се усилиле, та кога ти се стрчале колку да можат и не можат, та кога го бувнале двата со рогоите в слабиње, на место го стаиле со полојна душа. „О“, свикал волкот, „јас сиромав, што ме најде?“ И си се навалил како умрен. Трештија бравите и си побегнаа в село при стопана си. Откако преболел волкот, станал и сам себе си велел: „Еди, главо моја, што ти требат тебе да останаш брав за утре. Денеска најди, јади, не најди, не јади. За волк пастрма не треба.“ Стана пак да оди за да си бара лов и за късметот негов, ето една маска кај си пасит и вели: „А, маско, сега тебе ќе те јадам.“ „Арно, волчко, ќе ме јадиш“, му рекла маската, „туку непара ќе можиш, чунки јас имам царски ферман, да не за никој ни да ме вјава, ни да ме тоара. Да кај можиш ти мене да ме јадиш? Ете така да знаеш.“ „Ами кога си имала ферман, мори маско, каму да го видам и да го пеам, да видам дали вели да не те јадам?“ „Пеќи, волчко“, му рекла маската. „Ела од одзади и препеј го и види дали те лажам, си ја неќум живот. Чу? Е, така да ме знаеш. Јас не сум за лага, оти што рекле луѓе, со лага ага не бидува. Повели по мене и зад мене, еве јас и опашката ја кренав, ела препеј го ферманот.“ Пусти волчко, се излага и појде на маската зад неа, та ја ватил за опашката за да и препеит фермано. Коа рипнала маска со задните нозе, та коа му удрила со двете нози едни преку вилици, три чекори го истурна назад и го падна на земи како умрен. Трешти маската и отишла дома в село. По некој саат му промина болештината на волчката, стана и вати да си велит сам со себе: „Еди главо, еди моја тикво, што ми треба да препевам ферман? Ели кај најди јади, кај не најди не јади. Ајде, нека ми е ова за ум.“ Си тргна близу како под село, чунки гладоста го тераше за да бара лов. За късметот, ево ти едно магаре кај си пасит. „А, магаре, сега барем ќе те јадам“, му рекло. „И така сум гладен. Јадиме, волчко, му рекло магарето. Туку вашиот адет е за да го прескакате магарето до три пати што ќе го јадите. Да после ќе го јадите за да ви е алал. Пеќи бре, магаре, да те прескокнам не три пати, ами ако сакаш шест пати, како што сум сега гладен и лесен. Почнал да го прескака и на рипањето згора го догледаа од село пците, та му се пуштија да го бркаат. На бегањето волкот и нашол една свиња, ја спојмел да ја јадит и рекол: „А, сега, свињо, сега тебе ќе ми те јадам.“ „Е, јади ме, бре, волчко, туку барем да ти заправам еден ќејф, да ти посвирам со гајдава да не ми е џиг, иако ме изеиш.“ „Е, ајде, посвири ми“, му рече волкот на свињата. „Мори свињо, туку побргу, оти сум многу гладен, ти ќе ми се јади, Боже чувај, стана три дни не сум каснал ништо.“ Се поиспре свињата, та кога ми викнала еднашка ми ти, колку да можи, како кога да ја колат. Квиче, квиче и за късметот чу свињарот и си зел песот со себе. Трчаница и дошол на помош на свињата. Едно го видел песот волкот и му се пуштил по него, та го здаволкал и трештил волкот, та избегал. А свињата свињарот си ја куртолесал. Побегал, побегал малку и за късметот од волкот, еве ти ја кума Лиса. „А, кума Лисо, јас тебе ми те барам“, му рече волкот. „Ќе ми те јадам сега, доста сум три дни гладен, ела ваму сега.“ „У, кумче волче“, му рече кума Лиса. „Ами, зар затоа три дни кај туку те барам, нозете ми капна од шетање за да те барам. Шуќур што ми те најдов, па ти сакаш да ме јадиш. Да знаеш ти, море волчко, што късмет ми ти излезе, бакшиш ќе ми даиш.“ „Јаде, кажи ми да чујам“, му рече волчко. „Да ми ти кажам, кумче волче“, му рече Лиса, „јас те барав да ми те канам да бидеш нунко на свадба, еми јаболко носам за да те канам. Туку ми се наби и се наскапа, та после го фрлив, оти си реков со умо, со наскапано јаболко нунко не се канит за на свадба. Да шуќур што те најдов, еве ќе те канам со уста. Да ми поелиш, кумче волче, да ми дојдиш на свадба, за да бидиш нунко и да венчаш зец со невеста, и со Господ напред, годинава ќе венчаш, в година да крстиш. Ај ела, повели по мене да ми те однесам на свадба, за да те клаам на чело на трпеза.“ „Мори Лисо, немој да ме излажиш како два брава што ме излагоа и ме буцнаа со рогоите, оти после црниот ѓавол ќе ми те земит, знаеш али не знаеш?“ му рече волчко. „У, кумче волче“, му рече Лиса. „Ами збор е тоа што го велиш? Јас да те излажам? Јас што се мачив три дни за да те најдам? Оти јас покрај тебе ќе седнам белќим на чело. Чунки така ми рече домаќинот што те кани за нунко на свадба. Оди, Лисо, да ми го каниш кумчета волчка за нунко да ми бидит и кажи му“, и велеше, „оти двата брава што го буцнале и заклав и печини ќе му и даам да изеит. Овде на чело ќе го курдисам, ем кога ќе го приближиш до село, ќе излезам со сето село за да го пречекам со голем салтанат, се дрвје и камење в раце ќе држиме, за чест голема да му направиме.“ Ти ќе бериќатврса на домаќино, на испраќање ми скина еден бубрег од печените брави, та ми го даде. Ти ќе кога го каснав, е, жи ми тебе, кумче волче, крцкаше џанам како шеќер беше. Е, овде уште ми стои, санќим, во уста ми е уште. Туку што ти велам јас, слушај ме, да нека ти е лошо. Повели, ќине се и сега. Пусти волчко, чунки поглупав од кума Лиса, па се излага и тргна со лисицата за да ојт на свадба. Што туку дојдоа близу селото и едно го видоа селаните, туќи која грабнаа, кој дрво, кој камен, и му излегоа на пречек, да која му легнаа, удри, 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 коска здрава не му остана, одвај жив куртулиса. А кума Лиса чунки поназад одеше, побегна и се пикна во една воденица. Воденичарот беше си направил една тава каша и беше ја остаил да му остинит. Вати лисата, му изеде сета и си намачка сета глава, та си отишла во гората. Едно го видела волкот кај што ја барал и ватила да криви и да јачи: „Оф, леле, јас сирота, оф, леле, јас сирота, о, мозочецо ми се истури, а, леле, ќе умрам јас сирота, што ме најде.“ Ја чу волкот оти јачит и дојде по неа. „Што туку јачиш, мури лисо?“ му вели. „Што ти е? Што те боли ти, ја кажи ми. Јас не викам што ребрата ми искршија, да ти јачиш што ништо не ти сторија.“ „Море, како ништо не ми сторија, бре, кумче волче, кога главата ми ја окршија. Ја поглеј, оти мозокот ми истече. Аман, бре, кумче волче, земи ме на рамо да не поносиш до дупка. Оти овде ќе умрам.“ Ја кренал волкот на рамо кума лиса, ја поносил малку и ватила лиса да вика: „Болен здрав носит, болен здрав носит.“ Ја прашал волчко: „Мори лисо, што зборуваш така?“ „Бладам, волчко, бладам од болештина“, му рекла лиса. И едно ја донесол волчко до дупка, рипнала од волчка и му се подбила шега и влегувајќи си в дупка, волко се сети оти лиса се бие шега со него. Посигна дупка и ја вати лиса за задна нога. Свика тој лиса тогај: „Пушти корен, волчко, вати нога, пушти корен, волчко, вати нога.“ Кога чу пусти волчко што го учи лиса, ја пушти ногата и го вати еден корен што бил во дупката. Од кога си влезе внатре, кума лиса ватила да му се биет поеќе шега. Је, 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 му праела со уста, со јазикот исползан. Кумче волче застанат пред дупката од лисицата и ја се пули на лиса. Сакал да и влези и да ја вати, да ја раскинит, ама пусто, дупката била мала, да не можел да влезит. „Ах, јас сиромав и будала што сум бил“, си рекол сам со себе волкот. „Брави најдов за јадење, делач ме направија за да и делам. Ја, едниот тогај да го јадам, другиот утро. Ме излагаат, а уште троја ќе ме отепа. Е, море шуте, бре, што ти треба да бидиш делач. Кај најди, јади. Кај не најди, не јади. Маска најдов, ферман ќе и пеам. Со клоците забите ќе ме истераше. Што ми треба мене фермани да пеам? Нели, кај најди, јади. Кај не најди, не јади. Магаре најдов, ќе го прескакам. Што ми треба пеливанлук? Лели, најде, јади. Не најде, не јади. Свиња најдов, ќе ми свири гајда. Гајда мене не ми требаше. Кај најди, јади. Кај не најди, не јади. Лисица најдов, нунко ќе ме праит. Мене не ми требаше нунко за да бидам и да ми искршат костиве со дрвје и камење. Мене ми требаше јадење. Кај најди, јади, кај не најди, не јади. Еве сега кај ќе умрам од глад.“ Тие зборови беше и дорекол кумче волче и свиткал глава, та си пцојсал.